15! Цацко Конопишки, навидум обичен јарец во подзнак Глав. И него го мачат сите оние работи од денешницата и секојдневието. Притиснат од мито, корупција, роб на традиционалните навики, никогаш ослободен од она што можеби го чека. Меѓутоа, овој ситен трговец наеднаш откри неверојатна моќ. Секогаш кога нема да плати данок, се претвора во бизнисмен. Во епизодата „Светот на животните“. Славејот ми пее рано на сабајле. Ама бре, што направи овој 2 сата внутра? Не знам, бе, батка, 2 сата. Јас да треба да го заштитиме, мислим, пилето, ама не. Што е ова? Па, ова е што сме спремале програма, ние со години работиме на ова, мислам, на заштита на јајцата на белоглавиот орел, ова е научна работа. Добре, со јајца гледам се удираат. Па, еве, сега сакам да им приложам на луѓе тука фондација. Добро, ти не носиш ништо, папири, ништо, немаш програма некоја? Бре, имам генетска предиспозиција, немој така. Зоран, please. I'm coming. Nice to meet you, Mr. Jack Midash. Oh, hello, Mr. Zoran. How are you? Thank you very much. Have a seat. Thank you very much. Okay. Mr. Jack Midash, I come to white белоглави орел. I know everything. Знам све. Спремни, we are ready to дадеме на вас $1 million for the protection, за заштита на white, бело орели. Yes, please. Глави на орели. Yes, please. 2 милиони, $2 million for the reproduction at Yes, please. Yeah, yes, please. Yes. For the размножување. Yes, please. And 2 милиони долари for the, as a gift, as a подарок, as За остали трошоци, мислам. Yes, Mr. Zoran. Yes, please. Thank you. This is the check. Oh, thank you very much, Mr. Jack Midash. Nice to meet you, Mr. Nice to meet you. See you, Mr. Jack. Yeah. Okay, okay. Thank you. Goodbye, Mr. Jack Midash. Bye bye. Како помина, бе, батка? Све најболе. Тоа си имаат разбирање за птица, бре. Не заебај. Да, да. Toso, please. Господин Чек Мидаш. Oh, Toso. Поштовање, како сте? Nice to see you, Toso. Toso. Have a bujrum, Toso. Thank you. Еј, Toso. Па ево, шо спремавме така програмава на нашето друштво, нели, за заштита на белоглавите орли, па да ѕирнете, мислам. Да видите, мислам, многу работевме, ова е баш елаборат за заштита на јајцата на белоглавите орли, тоа е една стратегија со програма. Ова е целата едногодишна програма што за медиумски така настапи, презентации што спремаме за екологија. Тоа е, овде ги има сите документи, што, па, би сакале некои 1500, 2000 марки така да не помогнете. Toso. No HTP at all, Toso. ХТП? Yes. Па, господин Toso, that is very, very important. Ама, господин Чек Мидаш, ова е, нели, еколошка програма за заштита на белоглави орли, мислам, ни на крај памет, не ни We don't have money, Toso. I am very sorry. Господин Чек Мидаш, ние уствари ќе се снајдеме само Немаме буџет. За this year, budget finish, Toso. Не, ја мислам дека I'm very sorry, Toso. Више која е готова програма, некои 1500, 2000 марки, толку ни треба за старт. I'm very much sorry. Toso. Toso. I'm very much sorry. You know. Бре, толку време летам, дури сега гледам колку делат во зградите на бетон од другите. Бре, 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 бре. Да се чекнеш 1000 марки? No, no, nothing, Тошо. I'm very sorry. Next time. 500 марки? No, nothing. Тошо, next time. Have a good luck. Bye bye, Тошо. Тошо! Тошо! Шо е, бе? Ајде. Чекај, бе, шо, проблем ли имаш? Како, бе, батка, проблем ли е, бе? И шо е, бе? Од фондацијава доаѓам со елаборати, со програми, со све живо. Абе, динар не можеш да земеш, бе, шо е ова, ја не знам. За заштита, за све, но види, види, гледај, гледај. Оти не се јавујте на време. Само кога ви е зор викате. Ме, вака да го облечеме у фондација. Не си представителен. Немаш адекватна гардероба, бе. Шо ми фали, бе, зашо? Абе, Тошо. Зашо, бе, батка? Тури го ова да видиш дали нема да биде работа. Ајде. К15!